Во двете средни училишта во Кочани денеска ги разгледуваат електронските пријави за упис на идните средношколци. Раководителите велат дека проблеми со електронското пријавување немало, а конечните резултати од електронските уписи ќе бидат објавени утре на 18 јуни. Во Средното општинско училиште Љупчо Сантов интерес за упис на учениците е најголем кај гимназиските паралелки и кај двете дуални, но интерес има и кај економската струка. Во ова средно училиште има место за 254 ученика, распоредени во 10 паралелки, од кои четири гимназиска, четири економска, како и две дуални паралелки во профилите бизнис администратор и хемиско-лабораториски техничар. Во Средното општинско училиште Гошо Викентиев електронското пријавување поминало без проблеми, односно учениците успеале да се пријават, а таму слободни места за упис на нови средношколци има 304 во три струки: електротехничка, машинска и сообраќање, како и пет дуални паралелки. Конечните резултати од уписите на средношколците може да се проверат од утре на официјалната страница на Министерството за образование и наука.